Добро вечер и ви благодарам што сте на Канал 5 во Централните вести. Ова се насловите денеска. Ние во недела ќе го подпишеме договорот. Секако тоа ќе испрати позитивната пријателска порака. Македонскиот премиер за пораката од договорот кој ќе се подпише на роденденот на Нимиц. Ако граѓаните речат да, ќе море тие да кажат да. Димитров за резултатите од референдумот. Няма време, наистина няма никакво време. ЕУ да даде зелено светло за почеток на преговорите. Трет ден жестока дебата во грчкиот парламент. Договорот со Македонија и Ципрас најозогласени. Заев и Ципрас да бидат номинирани за Нобелова награда за мир. Предлог на американскиот професор Едвард Джозеф. Ја и така ја користам као Ленино, не Аминта Трети. Аминта Трети, ам појма неам кој бил. Сигурно бил некој народен херој или не. Граѓаните поделени за символите и личностите од антиката. Европската народна партија, чии членки се Неа Демократија и ВМРО-ДПМН, го поздрави договорот. Пред подпишувањето на договорот меѓу Македонија и Грција за надминување на спорот зимето, што е предвидено да се случи утре на грчката страна од Преспа, премиерот Заев убедува дека со него се испраќа многу силна пријателска порака. Ова изјава следи по средбата во Струмица со бугарската министерка за надворешни работи Екатерина Захариева, која денеска заедно со македонскиот колега Димитров учествува на хепенингот «Една љубов» во градскиот парк. На подпишувањето на договорот ќе присуствува и Нимиц, кому утре му е роден ден и полни 79 години. На неколку часови пред официализирање на договорот за спорот за името во Преспа, премиерот Зоран Заев смета дека тој носи придобивки за Македонија и Грција. Ова го изјави за време на средбата со бугарската министерка за надворешни работи Екатерина Захариева, која е во дводневна посета на Македонија, вчера во Струмица, денеска во Скопје. Мене ми е драго што навистина целото ова се случува во еден период кога Балканот води со Европската унија, Бугарија води со Европската унија и сум посебно среќен што и на Западна Европа им испративме сигнали на European behavior, европско однесување, европски манири. Така да ние имаме целосно право Балканот овде да бидеме дел од Европа. Захариева на прашање на Канал 5 денеска вели дека нема да присуствува во Мала Преспа. За Бугарија вели е прифатлив предлогот Република Северна Македонија и соседот и понатаму ќе дава поддршка на земјава. Захариева уверена е дека Македонија конечно ќе може да почне преговори за членството во Европската унија, а потоа да добие и покана за влез во НАТО. Вели македонскиот народ не заслужува уште да чека преговори за членството. Няма време, наистина няма никакво време. И јас сам убедена че след подписването на договора между Република Македонија и Република Грција утре, между двамата външни министри в присъствието на двамата премиери, в присъствието на комисаря Хан и комисаря Могерини, на 26-ти, когато е съвет общи въпроси, който аз председателствам, Македония ще получи зелена светлина за членство. Шефът на македонската дипломатия Никола Димитров ключната улога я гледа во референдумот и му пати порака на пратениците. Ако граѓаните решат ваква Македонија сакаме, сакаме отворени врати кон ЕУ, сакаме да влеземе во НАТО, мислам дека нема поголема патриотска должност од одстранување на проблем што прави проблем на државноста долгорочно. И собранието, и председателот со сета почит за различните ставови, ако граѓаните речат да, ќе морае тие да кажат да. Договорот утре ќе биде подпишан на грчка страна, централната манифестација ќе биде на македонската од Преспа. Интересно е што утре медиаторот за спорот со името од Обединетите нации Метју Нимиц, полни 79 години. Трет ден жестока дебата во грчкиот парламент за недоверба на владата на Ципрас. Најголем дел од парламентарците се осврнуваат на договорот со Македонија и го напаѓаат Ципрас дека бил предавник. Но она што одегна многу гласно е најавата на грчкиот министер Кодзиас дека ќе ги објави документите од 92-та година па наваму за тоа како предходните влади преговарале за ова прашање, што не најде на одобрување и одушевување кај опозициските партии.
Власта и опозицијата во грчкиот парламент трет ден жолчно дебатираат за доверба на владата на Ципрас во фокусот договорот со Македонија. За поранешниот премиер Андонис Самарас, со ваквото решение се отвараат уште полоши проблеми, бидејќи се признаваат и македонската националност и македонскиот јазик. Овој договор или нема да издржи, или ќе предизвика експлозии и Грција ќе се најде во полоши позиции. Го отвора патот за интеграција на Скопје во НАТО, го прескокнавте грчкото вето и не решивте ниту еден проблем. И сложеното име воопшто не е ни непреведено, како што лажно тврдеше премиерот, ќе биде преведено. И нема да биде ерга омнес, како што исто така лажно тврдеше. За нивното државјанство ќе имаме, внимавајте, тројно име, затоа што, како што предвидува членот 3, поинаку ќе се вика на меѓународно ниво. Македонци, граѓани на Северна Македонија. Поинаку ќе се викаат во Грција, граѓани на Северна Македонија. И поинаку во внатрешноста на Скопје, само македонци. Според портпаролот на грчката влада, Дзанакопулос, со договорот се затвора векот на големи идеи на национализми, на екстремизми и ескалации. Неа историкија на дроми. ВМРО-ДПМНЕ го нарекува господинот Заев предавник, Неа Демократија и господинот Мицотакис го нарекуваат господинот Ципрас предавник. Прашањето е на крај кој од двајцата е предавник, господинот Ципрас или господинот Заев. Никој од нив двајцата не е предавник, дами и господа од опозицијата. Едноставно, конечно се најдоа двајца лидери со малку мозок во нивните глави за да стават конечен крај на еден спор што лишуваше дипломатски и политички капитал од Грција, но и од Балканот. Се најдоа двајца лидери конечно да го затворат поглавјето на националистичка ескалација и на приврзаниците на големата идеја, кои не се однесуваат само на нашите соседи, туку се однесуваат и на вашите големи идеи и на вашите националистички абсурди. Македонскиот министер за надворешни работи Никола Димитров не е изненаден од дебатата во грчкиот парламент, бидејќи според него ова прашање постојано се користи за домашна политичка битка. Секогаш кога вакви прашања се предмет на домашна политичка битка, тоа води во лош правец. Мислам дека ова не треба да не изненадува. Како што спомнав, има сили што сакаат да одиме напред, има сили што сакаат да останеме закопани во рововите. Тоа се случува во Грција, тоа се случува и во Македонија. Наше е да буткаме, да убедуваме, бидејќи се работи за иднината на нашите граѓани. А во пресрет на утрешното подпишување на договорот, и грчката, и македонската јавност во очекување на бомбите за името, што ги најави грчкиот министер за надворешни работи Никос Кодзијас, медиумите, повикувајќи се на владени извори, јавија дека по наредба на шефот на дипломатијата, околу 30 доверливи документи поврзани со преговорите за името ќе бидат декласифицирани и Кодзијас во парламентот ќе открие дека предходниците преговарале со помеки позиции. И високиот партиски функционер на ДУИ Артан Груби неодамна за Канал 5 кажа дека постојано се преговара за името, но не и вака транспарентно како сега. Од 2008 па све до 2016 и 2017 година имаше преговори помеѓу двете страни, имаше моменти како што ви кажа веќе 2008-2011. Бевме готови исто така, ако не се лажам, да направиме исчекор во 2014 година кон решавање на спорот со името. И сега очекувам дека ВМРО да помне, без разлика на јавно кажање остав, ќе застанат зад сите нас кои што поддржуваме Евроатланска Македонија. Според досега изнесените ставови, не се очекуваат изненадувања. Пратениците на Сириза и независни грците гласат против предлогот на Нова демократија, а владата нема да добие недоверба. На каква реакција наидува договорот кај единствената партија на македонците во Грција, Виножито? За нив дебатата во грчкиот парламент и сите изливи на национализам се вообичаена појава и веќе виден декор во грчкото општество. Денеска во грчкиот парламент има жестока дебата. Зошто толку грците се спротивставуваат тоаш на овој договор? Грчката опозиција. Јас многу објективно и многу искрено да ви одговорам на прашањето, да бев јас некој грчки граѓанин кој следи од далеку тие преговори, тие таа ситуација во минатите 25-26 години, јас би бил многу среќен поради договорот. Од страната на Грција морат сите да бидат многу среќни и задоволни поради договорот. Е сега, зошто не се или се фолираат дека не се, тоа е исто така многу интересно прашање. Јас мислам дека сега се работи за класични грчки финти,
имаме опозицијата која во таа прилика најде една поволна ситуација за да се да атакира владата на Ципрас и да форсира можеби и привремени избори. Имаме националистички кругови и длабока држава која сигурно не се задоволни од договорот и од потенцијално решение на спорот. Ама не морате, можете да не заборавите дека се работи за една држава која се уште е изузетно многу тешко да прифати основни работи, тие основни работи кои ги нарекуваше и премиерот Ципрас во неколку пати во овие дена. Право на самоопределување за Грција, за жал, се уште е едно празно слово, ништо не значи. И да кажеме и се разбира по тоа, не значи ништо македонски јазик, не значи ништо македонскиот етнос. Така да, ако ги ставите тие сите фактори заедно, ќе видите јасно зошто сега има тоа чувство на незадоволство во Грција. А мислите нема да биде реализиран договорот? Видите, кога народот има последниот збор, секогаш може се да се деси, да се случи. Во секој случај, ние имаме пред нас неколку месеци до октомври, ако не се грешам, до референдумот. Тие месеци ќе бидат многу тешки за сите страни. Македонија има многу обврски преземени од договорот за тие месеци. Не се знае дали ќе бидат се исполнети. Гледате каква ситуација постои со председателот на државата. И во крај на краистата народ ќе одлучи. Ако еден слободно умен и мудар народ оди во референдум, никогаш не може да е сигурно што ќе биде по референдумот. Така да, тоа е последен збор на народот. И исходот на референдум зависи од народот, како и во секоја демократија. Што очекувате од најавените бомби на Козијас? Видите, исто така, јас би рекол дека тие се финти за внатресна употреба во Грција. Јас ништо не очекувам. Господин Козијас особено има едно минато каде што не може многу човек да очекува од него. Го покажува тоа неколку пати. Имаше вчера една бурна расправа во собранието во Грчкиот парламент со бившата министерка на надворешни работи на Грција, госпоѓа Бакојани. Мислам дека нивото е доста ниско. Мислам дека не е фер и не е, како да ви кажем, не чини убаво кога министер на надворешни работи ги прети бившите колеги дека ќе фрли на маса ствари кои беа договорени или недоговорени пред неколку години. Тоа само покажува дека господин Козијас и владата на Ципрас најпрво ги гледа нивните партиски цели да ги исполнува, а потоа доброто на државата. Премиерите Заев и Ципрас предложени од страна на професорот Едвард Джозеф да бидат номинирани за Нобеловата награда за мир, пишува огледниот американски неделник Foreign Policy. Според професорот Джозеф, договорот создавал модел за справување со идентитетски судири кои воделе до конфликт, не само на Балканот, туку и глобално, но и дека носи изголемена доверба во Европската Унија и западниот проект за мир на Балканот. Во текстот во Foreign Policy, професорот Джозеф подсетува на бурната македонска историја и негирањето на незиниот идентитет. Јазикот од Бугарија, црквата од Србија, а целокупниот идентитет од Грција.
Джозеф уште објаснува и за грчката блокада на македонските евроатлански перспективи изминатите години и дека тоа ги изголемило домашните тензии. Оттаму смета професорот дека визијата на Ципрас била извонредна, согледувајќи ја потребата, неговата земја да се ослободи од бремето и кон соседот и кон ЕУ и НАТО, и согледувајќи ја можноста тоа да го направи со реформистот Заев, како што го карактеризира професорот македонскиот премиер. Едвард Джозеф смета дека ако договорот ги преживе политичките предизвици, представува модел за надминување на други идентитетски спорови. Европската народна партија, чии членки се опозицијските ВМРО ДПМН во Македонија и Неа Демократија во Грција, го поздрави договорот постигнат меѓу македонската и грчката влада и ги повика сите страни, вклучени во процесот зимето, да покажат конструктивност. Во сообщението од Европската народна партија стои дека се надева дека процесот на имплементација на договорот ќе се одвива без пречки од двете страни, со што ќе се отвори патот за влез на Македонија во НАТО и можност за почеток на преговорите со ЕУ. Ова е клучен миг за Скопје и веруваме дека сите политички партии треба да се стремат кон позитивно и конструктивно однесување за градење европска иднина на земјата, се наведува во сообщението од Европската народна партија. Инаку ЕПП беше единствената европска политичка партија која се до овој момент не го поздравуваше договорот за надминување на спорот зимето. Веројатно поради своите членки Неа Демократија и ВМРО ДПМН кои се противат на договорот. Сепак, оваа реакција доаѓа по состанокот за затворени врати што оваа партија го имала претходните денови. Но очигледно ВМРО ДПМН не се води по препораките на Европската народна партија. Опозицијската партија преку пресконференција се осврнува на лошиот според нив договор со Грција. Оттаму велат дека она за која грчките пратеници таму јавно говореле, Заев овде го премолчувал. Договорот за капитулација кој што го преговараше Зоран Заев не представува никаква заштита за идентитетот. Уште една негова лага е дека се штити идентитетот на македонскиот народ. Погледнавме две изјави. Првата е на грчкиот премиер Алексис Ципрас, каде кажува дека Грција нема да не признае како македонци, и втората е на Јоргос Катругалос, кој што е алтернативен грчки министер за надворешни работи, и кажува дека во договорот нема споменување на националност, туку се однесува само на државјанство. Ово укажува на тоа дека Зоран Заев едно говори пред домашната јавност, а грчките политичари го сообщуваат она што Заев го премолчува во Македонија. Договорот на Заев за капитулација не го штити националниот идентитет, туку напротив, го загрозува. Договорот со кој што се става крај на 25 годишниот спор со Грција е во заштита на врвните национални и државни интереси и тоа го гледа целата домашна и меѓународна јавност, целиот демократски свет. Само ВМРО ДПМН ја кочи македонската иднина и останува заглавена во матрицата на поделби и изолација, реагираат од СДСМ. Не постојат никакви дилеми. Договорот не само што не го загрозува, како што лажно тврди ВМРО ДПМН, туку го гарантира и го зајакнува македонскиот идентитет. Никој повеќе да не го спорува или негира македонскиот јазик, македонци, македонски, македонец, македонка. Се обезбедени еднаш за секогаш. Со овој договор се отвораат и перспективите на Македонија за членство во ЕУ и НАТО. Ја обезбедуваме македонската иднина, стабилноста, сигурноста, економскиот развој и подобриот живот на сите наши граѓани, реагираат од СДСМ. Председателот на достоинство Ангелов подсети дека неговата партија како една од помалите во земјава биле за прекинување на преговорите, но дека сепак граѓаните својот глас го давале или за СДСМ или за ВМРО ДПМН, кои во своите агенди имале преговори зимето, со што индиректно биле и за промена на името. Неколку помали политички партии, меѓу кои политичката партија Достоинство, во неколку наврати излегуваа на парламентарните избори со предлог да се прекинат преговорите со Грција. Но македонските граѓани упорно гласаа за коалициите предводени од СДСМ и ВМРО ДПМН, кои, повторувам, јавно во своите предизборни активности или подоцна откако ќе дојдоа на власт,
објавуваат дека ќе преговараат, односно преговараа за надминување на спорот кој Грција го има со нашето име, спор кој повеќе од очигледно можеше да биде надминат единствено со промена на нашето уставно име Република Македонија. Социјалистичката партија не го прифаќа овој, како што велат од оваа партија, капитулантски договор со кој се губеле суверенитетот и независноста. Преку сообштение во пет точки, Социјалистичката партија информира дека е против менување на уставното име. Оттаму сметат дека договорот во целост ги заштитува грчките интереси и дека со него македонскиот народ ги губел идентитетските обелешја. Вие сте со вестите на Канал 5 во 18. Со еден дел од договорот се уредуваат и сите оние споменици, називи и други материјални предмети кои имаат античко потекло и треба да се представат дека се дел и припаѓаат на хеленската култура. Како на ова реагира дел од македонската јавност? За еден месец ќе се формира заеднички комитет. За 6 месеци Македонија ќе треба да изврши промена и да назначи дополнителни објаснувања на називите кои што се однесуваат на античката историја и цивилизација. Ова го предвидува членот 8 во договорот кој Македонија и Грција се очекува да го подпишат викендов, со цел решавање на дводеценискиот спор за името. Спомениците од 2014-та, кои отсликуваат хеленската култура, ќе го добијат тој епитет, како што веќе најавија од владата. Споменикот во Воинот на конј ке се преименува во Александар Македонски, со објаснување на плочка во рамките на споменикот за кого станува збор, односно дека Александар Македонски како дел од хеленскиот антички период е светско културно наследство. Аминта III е името на македонскиот крал од 390-та година пред нашата ера, татко на Филип II Македонски и дедо на Александар III Македонски. Името на овој крал го носи популярната улица во центарот на Скопје, Ленинова. Според членот 8 во договорот со Грција, Македонија се обврзува следните 6 месеци да направи ревизија на сите називи, на инфраструктурни објекти, градби и споменици, доколку на било кој начин се поврзуваат со античката историја. Канал 5 ги праша граѓаните. Ја и така ја користам како Ленино, не Аминта III. Нема да ви промени ништо? Не. Доколку се промени повторно во некој друг? Не. Ова беше Ленинова и ќе остане така. Од Ленинова дека е Аминта III, ами појма неам кој бил, сигурно бил некој народен херој или не. Доколку заедничкиот комитет утврди дека е соодветно, ќе изврши ревизија на учебниците со цел да не содржат било какви иредентистички упатувања. Членот 8 ја обврзува Македонија да не го употребува на било кој начин или форма символот порано истакнат на нејзиното поранешно државно знаме. Археолошките артефакти не спаѓаат во опфатот на оваа одредба. Историчарите во Македонија или барем дел од нив не веруваат дека ако нешто во однос на Македонија ќе треба да промени Грција, дека тоа и би го направила. Исто како што тешко оди убедувањето на бугарските историчари. Да го чуеме размислувањето на професор доктор Тодор Чепреганов, кој вели нам историјата ни ја диктира политиката. Како гледате ве на делот од договорот кој што предвидува да во рокот 6 месеци од стапувањето во сила Македонија да преземе обврски, нели, да ги дообјасни сите споменици, јавни објекти, инфраструктура за кои Грција тврди дека се поврзуваат со хеленската култура и цивилизација? По сите оние договори во кои што Македонија беше објект, можеме да кажеме дека немаше интелектуална сила или политичари кои што можеа да ги бранат интересите на Македонија. Меѓутоа, за жал, почнувајќи со рамковна Македонија, од 1921 година веќе работите одат со сосема друга страна. Значи, од Македонија, како самостојна независна држава, од 1921 година има своја институција на систем кој што треба да се грижат за, за државата Македонија. За жал, тоа до сега не се случило и ќе бидеме запаметени као народ кој што самиот се самоништи. Зборувате дека за 6 месеци треба да се применуваат договореното од тоа. Не знам, мислам, во моментот кога го прочитав договорот, останав без зборови. Просто човек се осеќа толку немоќен што не знае што да направи. Оние докази до кои што ќе биде дојдено врз основа на новите методи кои што постојат, нели, во овие сфери и во овие, како да кажам, научни дејности, дека ќе важат обврзувачки за Грција. Имаме комисија со Бугари.
Не знам дали со Бугарија е договорено и бугарите да ги преминуваат трговците кои што биват договорени, што не верувам. Исто не верувам и во Грција. Значи, имате една состојба во која што трите балкански држави, Бугарија, Грција, а се надевам дека набрзо и Албанија, се формираат комисии со македонци кои што треба да ни формираат, јас ја нарекол комисиска колективна меморија. Балканските држави, сучество на македонски историчари, ќе треба да формираат нова колективна свест на македонските на македонците. Чепреганов, кај мислите дека најмногу грешат грците во однос на Македонија, во однос на овие атрибути од хеленската историја, од антиката што ги користиме овде во Македонија? Ама видите, една работа, не можете да имате собственост на историјата. Историјата никој не ја поседува. Се она што по минало низ оваа територија припаѓа на македонскиот народ, на оној кој што живее овде. Не може ние со овој договор се ги заборавиме дека имаме малцинство во Грција, дека имаме малцинство во Бугарија. Ние едноставно се откажуваме од делот историјата. Што значи тоа дека историјата ќе ни почне со доседувањето на Словените? Дека сме дрво без корен? Дека едноставно некој му текнало, не донело вселената од Марс и не насели тука во 7-миот или од 5 до 7 век и од тогаш постојат македонците, а претходно немале никаква историја. Видите, тоа е абсурд над абсурдите. Еве, може би тоа сега ќе биде исправено, професоре? Кој ќе биде исправено? Дај Боже да биде исправено. Би сакал да биде така, ама не верувам. Фактите се исти. Работата е во толкувањето. Кој како ги толкува фактите? Како си го сметате фактот што бараат на Алексеј се што античко да биде хеленистичко? Дека припаѓа на хеленистичката култура. Тоа значи се што имате во Македонија, најдено во антиката, ќе биде да ви ставате предзнак хеленистичко. На секој спомени. Што значи тоа? И македонската страна си има докази апсолутно и евидентни и материјални докази кои што може би нивното тврдење ќе го поврнат. Меѓутоа, ја реков, дај Боже да е така, дај Боже. Јас сум најголем приверженик за има помирување. Јас сум учествувал во работа на невладени организации меѓу Бугарија, Македонија и Албанија во кој што сме работеле. Меѓутоа, не можете да излезете од шемата и од политиката која што ја наметнува државата. Ова е политичка работа. Од ВМРО ДПМН уште еднаш потенцираат дека со сите демократски средства ќе се борат против договорот. ВМРО ДПМН ќе ги искористи сите демократски методи овој приватен капитулански договор на Зоран Заев да го спречи. Воедно ги повикувам сите граѓани незадоволни од капитулацијата на Зоран Заев, незадоволни од договорот кој го постигнал со Алексис Ципрас, незадоволни од економското цунами и пустошот на владата на СДСМ, да ни се приклучат во протестниот марш во Битола. Протестот ќе започне во 1:30 часот, собирното место е пред спортската сала во Битола, низ широк сокак, се до споменикот на Гоце Делчев пред Домот на културата. На овој начин, заедно со граѓаните, ќе покажеме дека сме подготвени да се спротивставиме на патот на оваа капитулација, која Заев сака одлично да ја направи национално. Овој марш, кој ќе се одржи утре, ќе биде најдобриот народен одговор на погрешните политики кои се рамни еднакви на национална катастрофа. Со сообщение и свој став излегува и од Демократскиот сојуз. Во овие исклучително драматични и сложени моменти, време македонскиот народ и сите граѓани на Македонија добро да размислат и само со рационално и разумно однесување можат да зграпчат историската шанса за приклучување кон европските вредности и стандарди, се наведува во сообщението од Демократскиот сојуз. Повеќе од 25 години по сите параметри заостануваме за сите други европски држави. Се гушиме во криминал и беда, а младите заминуваат на запад. Треба да протестираме за да владе правото, за социјална правда, за конфискација на криминално стекнатиот капитал, за подобар живот. Но најмного од се, треба да ставиме крај на манипулациите, дека ако ги блокираме евроатланските процеси, Македонија ќе биде Швајцарија на Балканот, се вели во сообщението од Демократскиот сојуз.
Во Грција е лиферувана најновата анкета за поддршката на договорот. Не за договорот велат 68,3%, а не за името Македонија 73,2% од испитаниците во најновото истражување на јавното мислење во Грција, зависникот Прототема. Јавува дописникот на Мија од Атина. Според овие резултати, 49% од гласачите на Сириза се против договорот. Во однос на распоредот на силите на грчката политичка сцена се забележува голема разлика меѓу Неа Демократија и Сириза – 14,4%. По-конкретно, Неа Демократија 30,6%, Сириза 16,2%, Движење за промена 7,5%, Златна Зора 7,3% и Комунистичката партија на Грција 6,3% поддршка од јавноста. Целата анкета ќе биде објавена во утрешното издание на Весникот Прототема. И пред крајот на вестите за одбележувањето на двете децении нотаријат во Македонија. Пред моето доаѓање во Министерството за правда постоела работна група во која што имало представници од различни професии, различни експерти околу измени на законите. Изработен еден нацрт на текст кој што треба да биде разгледуван деновиве и да се прават консултации. Во сите измени, јас сум свесна дека станува збор за област која што е сензитивна и која што, во која што имаат спротивставени интереси различни групи кои што работат во сферата на правото, но најавувам и денеска и јавно тука најавив дека првенствена цел на Министерството за правда ќе бидат интересите на граѓаните и она што значи интерес за заштита на правната сигурност. Нотарите секако сакаат и понатаму да остане нотарскиот акт како една форма која што е обележје, главно обележје за секој нотаријат што е член на латинскиот нотаријат, кој се применува и во Македонија. Мислам дека и граѓаните се задоволни од постоењето во овие години и пол како се применува новото законско решение. Мислам дека и многу граѓани веќе реагира на некој начин, банките, Стопанската комора реагира дека на вистина треба да постои нотарскиот так, за да не се отежнуваат постапките. Тоа беше се во Централните вести. Ви благодарам за вниманието. Имајте пријатна вечер со Канал 5.